Денес е 20 мај, денот на територијалната противпожарна единица од нашиот град. Сакам во оваа прилика да му го честитам овој ден, да му посакам што помалку работа да има, затоа што нивната работа е поврзана секогаш со штети и непотребни работи што се случуваат. И во оваа прилика сакам да му упатам благодарност за она што го работат во изминатиот период и секогаш сум сигурен дека и во иднина ќе ја работат својата работа посветено, максимално професионално и сигурен сум дека ќе одговорат на предизвикот што го имаат и сѐ она што треба во иднина да го прават. Дали тоа е против пожарите, шумските пожари, некои пожари во градот или па после некоја сообраќајна несреќа каде што има потреба од нивна интервенција. Да кажам дека општина Прилеп, каде што се најдува и територијалната противпожарна заштита, секогаш се грижи пред сѐ за нивниот статус во општеството, секогаш стои на нивната страна, како што беше и досега, така ќе биде и во иднина. Ќе се залагаме за сите оние средства што му се потребни за извршување на нивната работа, облека, противпожарно возило, патем да кажам дека во постапка е добивањето на ново противпожарно возило, каде што две третини со средствата учествува и општина Прилеп, и убеден сум дека во иднина ќе стојат на висината на својата задача, на својата работна задача, ама сакам еве да им посакам што помалку работа да имаат во идниот период. До денешниот месец имаме околу 3000, овај, околу 350 пожари во пределот на општината Прилеп и пошироко. Со оглед на статистиката од претходните години се покажува дека бројот на пожарите е драстично зголемен, негде за околу 150%, што значи дека треба да извршиме еден апел до граѓаните, како на градот Прилеп, така и на пошироката општина, за поголема свесност да не се случуваат пожари со несакани последици, каде што причината е најчесто намерна.